Во тек се нови градажни активности во Кочани, уредување на тротоарските површини со бекатон плочки со вкупна површина од 1400 метри квадратни. Изминатиот период се работеше на уредување на тротоарите на дел од улиците Димитар Влахов и Никола Карев, а во моментот се работи на уредување на тротоарските површини на дел од улиците Иван Иванов Балашо и Пролетарски бригади. Изведувач на работите е градежната фирма Патио Монтот Кавадарци, а средствата се наменети од буџетот на Општина Кочани.